Еве, го дочекавме и 1 септември, а со тоа и стартот на новата учебна година за сите ученици од основните и средните училишта. Се наоѓаме во Основното училиште Маршал Тито и одовде со задоволство сакам да ја споделам информацијата дека денес во сите основни и средни училишта во општина Струмица наставата започна успешно, на задоволство на сите ученици и наставници. Според одлуката на Министерството за образование и наука, наставата ќе се одвива со физичко присуство, а се надевам дека епидемиолошката состојба ќе дозволи да продолжи така и во текот на целата година. Сепак, апелирам до учениците и наставниците да се придржуваат кон пропишаните протоколи во услови на пандемија со ковид-19, за да може да се зачува здравјето на сите ученици и на наставниот кадар за непречено и успешно спроведување на воспитно-образовниот процес. Во оваа прилика сакам на сите ученици од основното и средното образование од нашата општина да им го честитам почетокот на новата 2021-2022 година и да им посакам успех во учењето. Тоа особено се однесува на 650 првачиња и 660 ученици од прва година во трите средни училишта. Нека им е со среќа.